издание. Гувернерот на Калифорнија издаде наредба на дома како дел од битката против коронавирусот. Службите за итна помош во САД очекуваат зголемен број повици за случаи на заболени во следните недели. Олимпискиот пламен пристигна во Јапонија, но со ширењето на пандемијата, опцијата за одложување или откажување на игрите не е исклучена. Останете со нас. Добро вечер. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анета Шијакова. Бројката на смртни случаи од коронавирусот ширум светот надмина 10.000. Во САД, гувернерот на Калифорнија Гавин Њусом нареди 40 милиони жители на западното крајбрежје да останат дома поради пандемијата. Ваквата мерка следи по смртта на 19 луѓе и заразувањето на 958 лица во Калифорнија. Гувернерот побара од Конгресот над $1.000.000 помош од федералните фондови за очекуваните медицински трошоци. До председателот Трамп достави барање болнички морнарички брод да биде лоциран во пристаништето во Лос Анџелес, каде се очекува најголем број заразени. Во меѓувреме Италија стана епицентар на пандемијата во светот и ја надмина Кина по број на жртви. Заклучно со синоќа во Италија има 3405, а во Кина 3248 смртни случаи досега. Двајца сенатори реинвестирале на берзата со доверливи информации за вирусот. Американската сенаторка Кели Лофер, републиканка од Џорџија, наводно продала и реинвестирала акции откако била брифирана за налетот на финансиската криза со COVID-19. Американскиот интернет портал The Daily Beast објави дека Лофер била активна со акциите во вредност од 7 бројки, по неколку дена откако имала приватна средба со сенатори за коронавирусот. Таа синоќа преку Твитер ги отфрли обвинувањата. Сличен потек на берзата направил сенаторот Ричард Бур, републиканец од Северна Каролина, кој присуствувал на истиот состанок. Олимпискиот факел пристигна во Јапонија за игрите во 2020-та. Го донесоа трикратните олимписки освојувачи на злато. Авионот од Грција слета во противвоздушна воена база на Јапонија. Иако организаторите на игрите најавија дека нема да ги откажат, ширењето на вирусот може да ја смени одлуката. Американските служби за итни ситуации се подготвуваат за справување со поголема криза поради вирусот. Кристина Смит посети една пожарникарска станица во близина на Вашингтон. Службите за итна помош во САД очекуваат зголемен број повици за случаи на заболени од коронавирус во следните недели. Во општината Монтгомери во Мериленд, службите за брза помош прават резерви на заштитна опрема за пациентите, оперативците и медицинските лица. Обезбедуваме дополнителна опрема за заштита, како заштитни наметки, заштита за очи за лицата кои се подготвени да лекуваат пациенти кои потенцијално имаат COVID-19 или секој што има симптоми на грип, кашлица, кивавица или зголемена температура. Како дел од подготовките за итно реагирање, пожарникарите и медицинскиот персонал се среќаваат на дневна основа и ги разгледуваат последните информации. Имаме стручни лица околу 700-800 волонтери и пожарникари. Во општината Монтгомери има околу 1.000.000 жители. За командирот Оскар Гарсија да се биде подготвен за итна ситуација поврзана со коронавирусот е најважно. Имаме барем по 10 од секој вид, 10 маски, 10 заштитни наметки, имаме 10 респиратори за пожарникарите, како и за пациентите во секоја станица. Има 35 станици низ општината и секоја од нив ќе одговори на повик за брза помош во општината. Опремата ќе помогне за превенција и изолација на луѓето кои можеби имаат вирус. Но командирот Гарсија вели дека некои жители се плашат да се јават иако имаат потреба заради имиграциониот статус. Ако ви е потребна помош од нас, независно дали е медицинска или се работи за пожар, ве молам јавете се на 911. Ние не прашуваме каков е вашиот имиграционен статус. Како дел од подготовките и стратегијата против коронавирусот, здравствените власти подготвуваат и подвижни болници и кампови за потенцијални итни ситуации. Македонската армија најави засилено присуство на границите и учество во полициски патроли. По паничното купување прехранбени производи, од владата уверуваат дека нема да недостасуваат основни намирници. Владимир Мирчевски. Владиниот прес-центар, кој изминатиот период беше главното место за добивање информации за ситуацијата со коронавирусот, од денеска ќе биде празен.
Со оглед на вонредната состојба поради вирусот корона, од денеска пресконференциите на владата ќе се реализираат исклучиво преку онлайн стрим, без присуство на новинари и сниматели во медија центарот на владата. По воведувањето вонредна состојба што кај дел од граѓаните доведе до панично купување прехранбени производи, владата уверува дека нема да недостасуваат основни намирници. Би сакал да напоменам и да ги уверам граѓаните дека храна има, целата прехранбена индустрија е мобилизирана и нема простор за паника. Од утре армијата најавува засилено присуство на границите, а ќе учествува и во комбинирани патроли со полицијата. Дел од армискиот состав ќе се вклучи во комбинирани заеднички патроли заедно со полициските службеници во обезбедување на одредени витални државни објекти, како и влезни и излезни комуникации. Проценките на Генералштабот и препораките од Врховниот командант се дека нема потреба во моментот за било каква мобилизација на резервниот состав на армијата. Имаме доволни капацитети и човечки и технички, искуство, знаење, имаме соодветни мерки. Во услови на секојдневно зголемување на бројот на заразени, дел од политичките лидери излегува со апел до граѓаните. Ајде заедно да им помогнеме на институциите, на јавното здравство, преку наш личен пример, преку лична одговорност. Да останеме дома, да нема никакви собири, да користиме средства за дезинфекција и често да миеме раце. МВР информира дека 3787 граѓани се во самоизолација и дека досега полицијата проверила околу 3300 од нив. За непочитување на овие мерки на предпазливост, досега поднесени се 39 кривични пријави. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. А 3 мобилни тима на Црвениот крст и општина Охрид им помагаат на постарите и хронично болните лица. Мики Трајковски. Планот беше направен, а мобилниот тим на Црвениот крст и општината Охрид беа подготвени да тргнат во акција. Додека течеа подготовките, до нив постојано пристигнуваа барања од жители на кои им е потребна помош во купување на најнеопходните намирници. Откако истите беа набавени, прва нивна дестинација беше охриѓанецот Ѓорѓија Боб Стефанија. Тој останал во својот дом, почитувајќи ги препораките за заштита од коронавирусот. Купија сите продукти за исхрана, почнувајќи од леп па да завршувајќи до сите други производи. Децава ја вршат целокупната функција и целокупната работа што требаше јас да ја вршам со напори. А вака ми е многу лесно. Се јавувам, отма идет, отма снабдевет и немам коментар. Од аптека работат, па до игла до локомотива купуваат. На терен се 3 екипи на волонтери и вработени во општинската администрација за подршка на постари, изнемождени лица, хронично болни, лица со попречености и самохрани родители. Тие беа формирани после насоките за заштита и превенција од новиот вирус. Граѓаните кои имаат потреба од ваква услуга, единствено што треба да направат е само да им се јават. И во зависност од локацијата се упатува тимот, се врши набавката и се доставува на домашна адреса, секако со соодветна заштита на самите тимови. Да, самите граѓани си ги обезбедуваат средствата за потребните намирници. А тоа се однесува на набавка на намирници за домашни потреби, набавка на лекови, припишување рецепти кај матичен лекар и слични такви неопходни работи. Доколку имаат потреба за уплата на сметки, упати или вчера имавме случај исто за инсулин, така да во секое време сме достапни за граѓаните на општина Охрид. Доколку имаат потреба, а пошто не смеат ни да излезат, и банка и ред работи можеме да им извршиме уплати. Не препознаваат и не бараат, имаме повици. Тие порачуваат граѓаните да ги ограничат непосредните контакти и движењата надвор од домот и наместо да излегуваат, да ги побараат нив. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка. Имајте пријатен викенд и следете ги препораките за заштита од вирусот. Довидување.